66% од матурантите се најзаинтересирани за менаџерски и административни позиции. Ова се заклучоците од проектот за професионално насочување на матуранти, спроведен од Македонскиот институт за медиуми, Бизнис академијата Смилевски и Министерството за образование. Две третини од матурантите во Македонија сакаат работа во државна служба, менаџерска позиција или некое друго вработување кое го сметаат за сигурно. Ова се едни од главните заклучоци на проектот за професионално насочување на матуранти, спроведен од Македонскиот институт за медиуми, Бизнис академијата Смилевски и Министерството за образование. Зависи пред се и од, веројатно, од социјалното опкружување и моментната ситуација каде што сме. Значи, професиите каде што е потребно креативно и уметничко изразување имаат најмалку афинитети за тие професии. Повеќе за владини служби, менаџерски професии, полиција, банкарство. Истражувањето покажува дека најголем дел од матурантите имаат способност за брзо запознавање и започнување комуникација со некого, но загрижувачки е што во сите региони во Македонија најмалку се развиени лингвистичките вештини. Ние многу лесно доаѓаме до договор. Ќе седнеме, што сакате вие, што сакаме ние, океј, се договоривме, супер, нема проблем. Е, од кога ќе почне да се спроведува договорот, кога ќе се појават првите конфликти и проблеми, тогаш сите велат: „А па јас не мислев така.“ Заради тоа што луѓето не се изразиле прецизно. Проектот за професионално насочување се спроведе во изминативе два месеца и во него учествуваа 7700 матуранти од средните училишта во целата држава.